Почитувани гледачи, добар ден. Ве поздравувам и во ова ново издание на емисијата Ваш термини и се надевам дека и денес ќе доставиме корисни информации се со цел да се погрижиме за состојбата со вашето здравје, значи да ве информираме ако случајно се пронајдете во оние симптоми за кои што денес ќе говориме за во денешната тема, се разбира навреме да реагирате, да побарате лекарски совет и да знаете што точно се случува со вашето состојба и со вашето здравје. Денеска одлучивме да говориме на тема диабетес. Значи, какви типови на диабетес постојат, значи, кои се симптомите, како се диагностицира и утврдува точно диабетесот, како оди третманот и така натаму, значи кои се причините за сето ова што денес ќе го кажеме, ќе разговараме за ова во денешната емисија и сето она што ќе го кажеме се надевам ќе биде од ваша корист. Меѓутоа пред денес да ја поздравам докторката која што е веќе со мене во студиото и одговорна за денешната тема, би побарала од режија да го пуштат прилогот кој што е подготвен за диабетес, а потоа ќе се вратиме во студиото да го започнеме денешниот разговор. Диабетис мелитус е научно име за најчестата болест диабетис или шеќер во крвта. Во Македонија околу 120.000 лица се заболени од диабетис, а 35.000 се на инсулинска терапија. Бројот на заболени се зголемува и неопходно е да се прават превентивни прегледи и да се подигне свеста кај населението за ризик факторите за појава на диабетис поврзани со исхраната, физичката неактивност, зголемината телесна тежина и стресот. Компликациите од болеста може да се спречат со добра контрола на шеќерот во крвта, зголемување на физичката активност, правилен начин на исхрана и соодветна терапија. Инсулинот е хормон кој е потребен да го конвертира шеќерот, скробот и останатата храна во енергија за секојдневниот живот. Бидејќи диабетичарите имаат проблеми со инсулинот, нивното тело не може да употребува глукоза, шеќер во крвта, за енергија, која се појавува поради зголемување на нивоата на глукоза, хипергликемија, како и евентуално мокрење на шеќер. Како резултат на се во ова, диабетичарите буквално се неисхранети до смрт. Диабетисот не е ништо друго освен група од болести на метаболизмот, што резултира со висок крвен притисок во телото на човекот и резултира со послабо производство на инсулин или нереагирање на келиите на инсулин. Најчестите симптоми кои водат кон оваа болест се честото мокрење, зголемена жед, зголемен апетит, научно познат како полиурија, полидипсија и полихагија. Диабетисот треба да се третира соодветно за да се одбегне секој поголем проблем. Послабите компликации вклучуваат хипогликемија, диабетична кетоацидоза или некетотична хиперсмоларна кома. Подолготрајните компликации вклучуваат кардиоваскуларна болест, хронична болест на бубрезите, како и оштетување на бубрезите. Балансираниот и соодветен третман на диабетис е од голема важност заедно со контролирањето на тежината на телото, како и крвниот притисок на телото. Исто така, треба да се води едноставен животен стил, како и одбегнување на навиките за пушење, пиење, кои само го зголемуваат проблемот со диабетисот. Јас сум повторно назад во студиото, значи кажав на почетокот денес ќе говориме за диабетес. Можевте да забележите од прилогот оние кои што подоцна се вклучија. А денешна одговорна докторка за оваа тема е доктор Оливера Жиковска, која што е специјалист по медицинска биохимија и ни доаѓа од поликлиниката Euro Italia Hospital. Би сакала пред првин да поздравам докторката, а потоа нели ќе сакала да ви прочитам некои податоци статистички кои што ги најдов малку се постари, меѓутоа да ви посакам за прв пат добре дојде во ваш термин и се надевам дека ќе имаме убава емисија и дека ќе доставите корисни информации до нашите гледачи за диабетесот. Добро ве најдов и прво да ви се заблагодарам за поканата во вашата емисија и јас се надевам дека ќе бидат задоволни гледачите од емисијата. За жал, секојаш кога говориме овде за различни заболувања, така и денес диабетисот, кој што според статистичките податоци вели е на третото место после канцерот и кардиоваскуларните болести.
Различни извори даваат различни информации, значи за бројот на пациенти со диабетис на светско ниво. Се предпоставува, се малку постари податоци, сигурно сега имам малку повеќе, 120 до 180 милиони луѓе заболени од диабетис. Тоа е околу 2 до 3% од сите жители на нашата планета. Статистика во 1965 година била 30 милиони диабетичари, 72-а 70 милиони, а според аналитичарите пак на секои 10 до 15 години има зголемување на два пати на бројот на пациенти. За жал, со тоа зголемување на бројот на болести резултира и со несоодветна повеќе точна по статистичка бројка и претпоставувам дека и затоа не се може да се дојде до некоја точна бројка, но како и да би требало да се погрижат повеќе за статистичките податоци со оглед на тоа да се знае во каква состојба е диабетесот како заболување. Значи, има и за жал многу кои што не се диагностицирани или имаат недиагностицирана форма на болеста. Според статистиката и мажите и жените подеднакво страдаат од оваа болест. Околу 10 до 20% од денес се претпоставува дека заболуваат од првиот тип на диабетес. Тоа е нешто што може да најдам, ама секако дека се овие информации стари. Доктор Оливера, нема нови статистички податоци за состојбата на диабетисот. Меѓутоа, пред да започнеме да говориме за диабетисот како заболување, би сакала да ве прашам, какво е вашето сознание во однос на, како да кажам, некои изминати години и денес? Сериозно ли е покачувањето на заболениот диабетис? Сериозно, значи има тенденција на се поголем пораст на заболени од диабетес мелитус, тоа се должи на модерниот начин на живот, на физичката неактивност, повеќе седење, внесување на јаглехидратни намирници. Една од најчестите, дури 60% од заболените со диабетес, тип диабетес 2, се лица со покачена телесна тежина. Па се смета дека најчест етиолошки фактор е баш покачената телесна тежина, а за жал, како во светот, така и кај нас, е се по-голем бројот на лица кои што имат покачена телесна тежина, седечки начин на живот, немат физичка активност, во исхраната доминират јаглехидратите, мастите, и сето тоа доведува до по-голем пораст на појава на диабетот тип 2, повеќе. Сепак и границата, ако порано била по границата и повеќе застапен, посебно диабетес тип 2 кај повозрастните, сега се повеќе таа граница на тип 2 диабетес е пониска. И така да и многу млади луѓе имаат или недиагностициран или веќе диагностициран диабетес мелитус. Ајде тука ќе се обратам до нашите гледачи, значи говориме на тема диабетес за сите оние кои што не следат, ако имаат некое прашање или пак сакаат да се приклучат во нашиот разговор со доктор Оливера, слободно нека повелат, нека се јават на нашите познати телефони, ние сме тука, ќе ги вклучиме во живо и ќе ги сослушаме она што нели имаат да го кажат. Ајде да започнеме вака ред по ред, значи прин да објасниме на почетокот што представува диабетесот како заболување. Па диабетес мелитус, како што спомнавте, е најчесто ендокринолошко заболување кое што секојдневно се среќава во клиничката пракса. Според Светската здравствена организација, дефиниција за диабетес мелитус е болест на ендокринолошки и метаболни нарушувања со повеќе причинска етиологија, кој што се карактеризира со една хронична хипергликемија, но пратена и со нарушен метаболизмот на јаглените хидрати, на мастите и на протеините, а сето тоа е како резултат на нарушена инсулинска секреција од бета-клетките на панкреасот или пак секрецијата, излачувањето и синтезата на инсулинот е нормално добра, но имаме пореметување во дејството на инсулинот врз неговите целни клетки,
или комбинација на овие две причини доведува до појава на диабетес мелитус. Значи, како што спомнав, тоа е едно заболување каде што имаме нарушување на метаболизмот и на јаглените хидрати, и на мастите и на протеините, како резултат на недостаток нели на инсулинот, хормонот кој што со право се нарекува како еден главен хормон затоа што тој ја намалува концентрацијата на глукозата во крвта со тоа што ја го зголемува внесот на глукозата во клетките каде што е потребен, а низа други хормони спротивно делуваат на инсулинот и тежнија да ја зголемат концентрацијата на глукозата. Како резултат на овој недостаток на инсулинот, доаѓа до појава на една хронична хипергликемија, која што доведува до која што ги дава оние тегоби кои што ги дава кај диабетесот и понатак кој што доколку навремено не се реагира, не се интервенира, не се даде соодветна терапија, доведува до едни структурни промени на функцијата на витални органи, на органски системи, посебно ги зафаќа крвните садови, нервите и така натаму. На почетокот спомнавме некои од причините за појавата на покачениот шеќер. Дали има нешто плюс да додадеме околу она за кое што кажавте, нели физичка неактивност по луѓето кои што имаат поголема телесна тежина, значи начинот на исхрана, што друго? Кај тип 1 диабетес најчесто, значи основен причинител на овој тип на диабетес е основа е тука еден автоимун процес каде што се создаваат автоантитела кои што автоантитела ги уништуваат сопствените клетки, односно бета клетките во овој случај на панкреасот каде што се синтетизира инсулинот и тие се причини за да не се создаде, за да не се синтетизира воопшто инсулинот. Значи една од причините се тие нарушувања. Генетиката нели зафаќа битно место во причините, затоа што постојат нели луѓе кои што имаат генетска предиспонираност за појава на диабетес. Е сега, на таа генетска предиспозиција се надоврзуваат и надворешни етиолошки фактори кои што дополнително кои што предизвикува диабетес, како на пример во една генетска предиспонирана индивидуа имаме влијание на вирусни или токсични инфекти кои што ќе предизвикат оштетување баш на бета клетките на панкреасот и нарушена синтеза на инсулинот. Ова покажува и дека во затоа и во една нели фамилија каде што има каде што имаме заболени од диабетес, сите потомци на тој заболен од диабетес не заболуваат затоа што ако имат генетска предиспозиција, влијание имаат и надворешни етиолошки фактори од кои што се смета дека најчесто се вирусните заболувања како на пример рубеолата, како паротитот, односно заушките, коксаки вируси, цитомегаловируси и така натаму. Кај диабетес тип 2 причина, рековме, значи најчеста причина е дебелината, затоа што скоро 60% од пациентите кои што имаат диабетес тип 2 се со покачена телесна тежина. Но и начинот, односно физичката неактивност, исхраната. Стресот? Стресот исто така е многу битен. Оти обично зато што се вели и народски, многу се нервираше и доби шеќер. Точно ли е тоа дека на вистина ако многу се нервирате како што спомнав пред малку, дека хормони на стрес, како адреналинот, како хормоните, како кортизолот, тие имат спротивно дејство на оно што го има инсулинот, значи тие има дејство да ја зголемат концентрацијата на глукозата во крвта, затоа и кога сме во присоствуба на стрес, имаме покачување, мислам тенденциозност кон покачување на нивото на глукозата во крвта. Така, доктор Оливера, обично еве, кажавме многу фактори за кои што се смета дека се тие ризик фактори и доаѓа до покачување на шикерот. Меѓутоа, честопати можеме да сретнеме луѓе кои што
имаат ист начин на живот, имаат покачена телесна тежина, меѓутоа немаат покачен шеќер. Да. Од што зависи друго? Значи, да. Кој е тој, како да кажам, одлучувачки фактор за да, еве, може би некогаш и телесната тежина и начинот на живот не е пресуден да се добие покачен шеќер? Да, па затоа има и многу други фактори, mm-hmm. нели, кои што може да придонесат во појава. Значи, исто така, кога спомнав кај причините, може и една, мислам, внесување на лекови, хемиски субстанции кои што ги внесуваме заради лекување на некои други mm-hmm. заболувања, например, ревматските, за ревматски заболувања, за бубрежни заболувања, дерматовенеролошки заболувања. Потоа, многу битен период кај мажите и жените е периодот, нели, каде климактеричен, односно mm-hmm. менопаузата кај жените и климаксот кај мажите. Исто така, внесување на хормони, орални контрацептивни так. Средства. Значи, тие дополнително... Значи, има и до други фактори кои да, може да придонесуваат. Ајде да проговориме малку околу симптомите. Горе-доле, може би секој од нас знае дека е често пиење на вода, често мокрење, сува уста. Да. Што друго? Кои се тие симптоми кои што треба да ги почувствуваме за да се посомниваме дека нешто не е во ред со нашиот шеќер? Па, да, значи, зголемена диуреза, односно така. Често мокрење, посебно кај посебно и ноќното мокрење, обично кај младите луѓе кои што при дијагности, како еден од основните така. Причини за дијагноза и тоа е многу битно. Потоа губиток на телесната тежина. Овие луѓе и покрај тоа што нели имаат нормален апетит, дури појачан затоа што имаат постојано чувство за глад, имаат намалена телесна тежина, појава на замор, апатија, појава на како што рековме промени на кожата, обично се и постојано чувство на глад и на жед. Так. Обично се тие симптомите кои што кај младите лица, односно кај луѓето кои што имаат диабетес тип 1, кај помлада, пошто тој почесто снели се јавува кај млади особи, тие се појавуваат значи манифестно одеднаш за неколку седмици. А додека пак кај повозрасните и кај тип диабет тип 2, овие симптоми не настануваат баш така сите одеднаш, туку постепено, дури може и неколку години да не постои, да нема симптоми, пациентот да има диабетес мелитус и да не при некој обичен рутински преглед, мислам што се прави систематски преглед, mm-hmm. да се открие дека навистина има покачена концентрација на глукоза во крвта. Mm-hmm. Еве ги споменуваме цело време диабетис тип 1 и тип 2. Да. Ајде малку да објасниме до нашите гледачи, значи што би значило тоа тип 1 и тип 2 по конкретно. Да. Па кај тип кажавте нешто, класификацијата е направена врз основа на етиолошките причинители и клиничката слика и клиничките манифестации кои што ги гледаме секојдневно. Дали 1... кога говориме за тип 1 можеме да кажеме дека тоа е тип на диабетис кој што се јавува кај мали деца? Да, сега најчесто, значи ова е тип 1 диабетисот така. Се јавува кај млади лица пред 30-тата година во животот, најчесто се јавува во периодот на пубертет. Така. Затоа што тука имаме влијание и на кортизолот и на хормонот на раст и на половите хормони кои што дополнително како еве фактори кои што ќе придонесат да се појави диабетот, ќе најчесто е во тој период, ама значи кај малите деца, затоа се нарекува ювенилен или уште младалачки диабет, кај овој тип на диабет имаме нема продукција, значи тука има апсолутен недостаток на инсулин, овие пациенти се апсолутно зависни од внес на екзоген инсулин и само со внес на екзоген инсулин може да се спречат оние акутни компликации кои што се многу поизразени, кои што, кои што може да доведат и до сериозни последици, па дори и смртоносно. Затоа и диагнозата тука е многу битна да биде, да биде што побрзо и тука и симптомите се јавуваат во период од неколку недели и треба многу брзо да се интервенира. Значи, тоа е тип 1, каде што главна основа, реков, дека е еден автоимун процес, каде што се создава
создавате автоантитела во 80 до 90% од болните со тип 1 диабетес ги има присутни овие автоантитела. Сега кај 10 до 20% постојат, како што спомнав, вирусни или токсични инфекти кои што доведуваат до оштетување на панкреасот. Кај тип 1 диабетот симптомите ги спомнавме, сите се присутни симптоми, так, значи сите мора да бидат, да, присутни. Да, мислам присутни се, тоа и тоа се двои од тип 2. Да, и затоа и затоа и толку брзо се дијагностицира. Се јавува и кај може да се појави кај повозрасна популација, ама најмногу е кај помладите од 30-та година во животот. Околу третманот и лекувањето ќе кажеме подоцна, са да кажеме... Тие се инсулин зависни, значи кај нив терапијата инсулин... Така, значи, до крајот на животот мора да употребуваат. Да, затоа што тој тип 1, имаме, нема секреција, излучување на инсулинот од бета клетките на Лангерхансовите островца на панкреасот, каде што се синтетизира инсулинот. А диабетес, значи, тој е тип на диабет. Впрочем, ги опфаќа сите оние корисници на инсулин кои што се до крајот на животот, така, кои што мора да користат инсулин. Тип 2 диабетес, сега тука овој тип на диабетес почесто се јавува кај повозрасната популација, значи после 40-та година од животот, и тука причини за настанување се повеќе надворешни етиолошки фактори, така, и за кои што говорихме, и генетската предиспонираност, но најмногу не мора да значи, како што тоа рековме, дебелината е како основа во настанување на овој тип на диабетес, и дегенеративните и структурните промени кои што настануваат со текот на возраста, на виталните органи, на органите, меѓу кои и панкреасот, потоа дејство на одредени вируси кои што ги спомнавме. Кај овој тип на диабетес имаме метаболно нарушување. Значи тука имаме синтеза на инсулинот и излачување на инсулинот, кое што може да биде намалено, значи пореметено, или пак да биде нормално, нарушена синтезата и излачувањето. Мислам, недоволно, значи кај нив си се создава инсулин, но не е доволно, или пак да биде нарушена, да има нормална синтеза и нормално излачување, но да биде физиолошкото дејство, односно дејството на инсулинот нарушено. И обично тука е познатата инсулинска резистенција, каде што мембранските рецептори на клетките не реагираат на инсулинот. Е баш тоа се случува кај луѓето со поголема телесна тежина, посебно на абдоминална дебелина, каде што е нарушено делувањето, односно механизмот, нели, на влезот на глукозата во клетката, како резултат на таа инсулинска резистенција. Овој тип на диабетес може ги нема оние карактеристични симптоми сите одеднаш појавени или еден по еден, туку може постепено да се појавуваат, и затоа и луѓето со диабетес мелитус тип 2 може со години да се болни, а го откриваат случајно при рутински преглед, но и покрај тоа што тука имаме инсулин кој што може да е недоволен или активно, или неговото дејство е нарушено, сепак и овие лица се изложени на оние микроваскуларни, макроваскуларни компликации кои што ги дава диабетес мелитус како болест, затоа и навременото дијагностицирање и третирање на овој тип на диабет е многу битно, баш заради да настанат овие хронични компликации. Потоа гестацијскиот диабетес, да го спомнеме, исто така е многу битен, затоа што во периодот на бременоста многу трудници се изложени, баш имаат покачување на концентрацијата на глукоза во крвта, кој што за среќа обично е транзиторно, поминува, и после породувањето за околу 6 недели би требало да се нормализира концентрацијата на глукоза во крвта, но одреден процент од пациентките кои што имаат гестацијски диабет имаат, добиваат и
траен диабет кој што понатаму треба трајно да се лекува и да се... Сакате да кажете дека некои од трудниците кои што ќе добијат диабет во текот на бременоста останува и понатаму? Да, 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 кај одредени трудници. Со што се случува тоа? Со што е поврзано? Вака, значи, ако веќе до тогаш немале никаков да, проблем? Да. Прво, нели ја спомнавме на генетска предиспозиција, потоа обично тоа е тоа се случува причина? Кај луѓе кои што имаат фамилна анамнеза, потоа трудници кои што имаат голем плод, исто после тоа може да се јави кај повозрастни исто трудници, но сепак како главната нели таа генетска така предиспозиција е присутна и плюс овој, пошто самата бременост е како еден стрес на организмот и период во кој што настануваат и промени, се создаваат во плацентата одредени хормони кои така што го намалува действото на инсулинот и кој што може да, да доведат до промени на функцијата нели, на бета-клетките и да, да се намали синтетизирањето и понатаму на инсулинот. Така. Доктор Оливера, ајде тука првен ке сувратам уште еднаш до гледачите. Значи, за оние кои што подоцна се вклучија, говориме за диабетесот. Со мене во, во денешната емисија е доктор Оливера Жиковска, која што е специјалист по медицинска биохимија и ни доаѓа од поликлиниката Euro Italia Hospital. Значи, до сега кажавме веќе што значи диабетесот, кажавме кои се причините, и до сега говоревме кои се типовите на диабетес, па сите оние што не следат, доколку имаат некоја прашање или пак сакат да ни се приклучат во нашиот разговор, можат веќе да ги забележат телефоните на екранот, се испишани, повелете, јавете се и прашајте она што е од ваш интерес. Доктор Оливера, секогаш кога одиме да провериме крвна слика, многу ни се битни нели оние параметри кои што ќе треба нели да ги протолкува некој доктор нели како вас или нашиот матичен лекар, па да ни каже што не е во ред. Дали кога еве првпат ќе видиме покачување на шеќерот во крвта, да речеме да е над границите на нормалата 6-7, дали тоа значи дека имаме ние шеќер или тоа се некои први почетни знаци дека треба ние веќе да внимаваме што внесуваме и како живееме? Значи, многу треба да бидеме внимателни во дијагноза на диабетес мелитус, затоа што тоа представува еден медицински и социјален проблем и дијагностицирање и да пристапиме значи многу внимателно, затоа што основен критериум за дијагноза на диабетес мелитус е проверување, односно испитување на концентрацијата на глукозата во крвта. Но и тоа се разбира не од едно испитување, туку ако при еве имаме рутинска, да, или преглед добивате се види дека има покачен шеќер. Значи ако концентрацијата на глукозата на гладно е повисока од 7 милимол на литар, ама зборуваме значи за венска плазма или серум. Најдобро е во венска плазма затоа што не можеме нели да ги споредуваме мерењата ако ги правиме од прст, капиларна полна крв и од венска плазма или значи зборуваме за проверување во венска плазма ако концентрацијата е повисока од 7 милимоли на литар. Тогаш, иако пациентот ни дава сознание дека чувствува некој од спомнатите симптоми кои што се карактеристични за диабетесот, во тој случај ние ние побаруваме наредниот ден да се направи повторно проверка на концентрација. Па така се препорачува наредниот, понаредниот. Така, во некој од деновите. За дијагноза можеме да ја дијагностицираме и врз основа на испитана концентрација на глукоза во случаен примерок. Значи, во случаен примерок, ако е над 11,1 милимол на литар, а на гладно ако е над 7 милимол на литар концентрацијата и обавезно проверено, ама и присутни симптоми. Во тој случај можеме да дијагностицираме диабет. Во случај кога имаме
состојба, каде што? Концентрацијата. Прво е асимптоматичен, ако так, е пациент, нема симптоми. Нема симптоми така. Ако концентрацијата на глукозата на гладно е пониска, е повисока од она што е за нормално, а пониска од она што ни го диагностицира диабетот, во тој случај и направен орален гликозотолеранс тест исто, зборуваме за предиабетес. Значи, пациентот нема диабетес, туку се наоѓа во, туку има предиабетес, состојба која што не смееме веднаш да ја сврстиме во диабетес, туку потребно е следење на пациентот, почесто контролирање, за да видиме дали на вистина тој пациент, дали на вистина ќе добие диабетес или не, затоа што има многу пациенти кои што имаат, го има тој таа состојба на предиабетес, а предиабетот, ако нормална вредност за нормална концентрација на глукоза на гладно е од 3,9 до 5,5, вредноста од 5,6 до 6,9 се смета за предиабет или нарушена концентрација на глукозата на гладно. А концентрацијата на шекерот кога е над 7 и тоа повторено уште еднаш, веќе тоа е диабет. Значи тој предиабет од 5,6 до 6,9 милимол на литар мораме да следиме, затоа што многу пациенти кои што имат предиабет не значи дека ќе добијат диабет. Mm-hmm. Има многу пациенти, баш трудници, жени кои што родиле крупен плод или предиспонирани што имат нели фамилна анамнеза, кај нив може да е нормална концентрацијата на глукоза, тогаш проверена, па дури и орално оптеретување да им е направено со глукоза и тогаш да се нормални концентрациите, ама по текот понатака во животот да добијат диабетес. Ајде имаме гледач да не ни чека на линија. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Поздрав до докторката, поздрав до водителката. Благодариме. Имам едно прашање. Шекераш сум скоро 12 години. Користам пенкало. Меѓутоа, просечниот на 6 месеци што одам, обично тој ми е 6-ка. Некога знае организмот да ми го однесе и 15. Се јавевам од Охрид, прошлата година, ко беа земјотресите, цели 6 месеци сум го носила 15-ка, воопште не осеќав на себе ништо. Едно, друго сакам да ја прашам докторката дали е можно од шекерот, нозете, од прстите до петиците да осеќам некоја топлина. Нон-стоп. Добро. Ви благодарам многу, поздрав. Благодарам што не следите и што се приклучивте во нашиот разговор, доктор Оливера. Прво да одговорам за за просечниот хемоглобин А1C кој што пациентката го проверувала. Значи, методата HbA1c или гликохемоглобин или гликозилиран хемоглобин е со HbA1c следиме концентрација на глукозата во еден подолг временски период. Тој е препорачливо кај пациенти кои што има диабетес, како што има пациентката, да биде под 7, кога е веќе над 8, потребно е да се смени терапијата. Кај пациентката е 6, значи е добра терапијата, затоа што со хемоглобин А1C нели следиме како се движи и намалувањето на процентот ја намалува и можноста за компликациите, значи и компликациите кои што настануваат од самиот диабетес ќе бидат по мали. Што се однесува до тоа варирање нели во вредноста е сега нечувствување на симптомите. Први на некои помали промени кои што настануваат во концентрацијата на глукозата, мали флуктуации, нема толку многу да делуваат на промена, но ако има чести хипергликеми, например, една недела пред проверување, ако имала по чести хипергликеми, знае хемоглобин, процентот на хемоглобин А1C да се покаче. А за симптомите кои што ги осеќа пациентката на под коленицата, тоа се баш тие компликации кои што
настануваат како едни хронични нели компликации кои што ги дава самата болест, а тоа е првин дерматовенеролошките промени. Имаме црвенило, имаме отоци на нозете заради нарушената таа циркулација, односно микроваскуларните оштетувања кои што настануваат на крвните садови. Дали и топлината е исто резултат и топлината, на топлината, да, оток на така. Деформитети на стопалата, чести улцерации, може појава на чести габични инфекции, чести чиреви, мислам појава на чиреви, на како што реков, оток на стопалата, па на и на подколеницата, со дури со намалување на осетот за топлина, значи можат некаде да се допрат пациентите и да се изгорат, а да не чувствуваат. Така да, тие васкуларни промени кои што настануваат во подколеницата, посебно на стапалото, познатото диабетесно стопало, се една од компликациите кои што ги дава диабетес мелитус, хронична компликација, и обично предходи на тоа е 12 години е пациентката со диабетес мелитус, значи долг временски период кој што довел до тие промени. Така. До каде стигнавме, значи говоревме за типовите, за диагностиката. За диагнозата сега, да. До диагностиката, да. Меѓутоа, ме интересира. Ебе, споменавме дека треба, нели, ако има покачен шеќер, потоа повторно да провери. Може би да нема симптоми, може да има еден од симптомите. Се спомнува скриен шеќер. Што значи тоа? Тоа е орален глукоза толеранс тест. Дали, и орално дали кога веќе ќе се, се извинам, која веќе ќе се види дека има покачен шеќер параметар нели во крвта, дали се прави и тој тест? Па ако имаме клиничка слика јасна за диабетес мелитус, ако имаме хипергликемија и на гладно и во случаен земен примерок, во тој случај ние како основен критериум нели ја земаме покачената концентрација на глукоза во крвта, во тој случај не мора да го правиме оралното оптеретување со глукоза. Но во случај кога имаме, како што рековме, еден асимптоматичен пациент или кај кој што постои има нагладно нарушување, покачена концентрација на глукоза, а во случаен примерок пониска, значи кога не сме сигурни дали станува збор на вистина за диабетес, затоа што кога имаме ние јасна клиничка слика с големена концентрација, тогаш е лесно, во тој случај се прави орално оптеретување со... Ајде да видим, имаме гледач, слушаме кој се јавува. Добар ден, повилете. Едно прашање, гледам емисија во вашава, се работи за диабетес. Да, малку погласно само и од режија, пуштете го погласно гледачот. Ајде, говорете малку погласно. Ало? Е, сега ве слушаме, ајде повеле. Слушаме. Да. Здраво. Емисија ве гледам се моментално на телевизија, што е како тема диабетес. Така. Се работи за лице, наше старо лице, дома, баба ми е, на мајка ми. Мајка има 85 години. За некој месец 86. Од страна на диабетолог од Центарот за диабет е констатирана диагнозата тип диабет 2. Моментално примаме, т.е. прима терапија Новрапид плюс зема глукофаш од 1000 милиграми, но шекеров не се намалува. Значи, оди во докај 30, многу висок коефициент, 16, 17, понекогаш се намалува дури претерано, ако многу, ако се намали докај 10. Али е многу ослабена. Ослабува, не јади, често мокри, неконтролирани сфинкери има на урина. Така да, значи, барам совет од докторот, која постапкава да се преземи нешто. Што да се направи, кажавте, по возрастна особа, негде 85 години, така? 85, да. Добро, благодариме што не следите и што се јавивте, и останете да не следите, ке слушнете доктор Оливера што ќе ви посочи. Благодариме.
Ви благодариме. Па во овој случај каде што имаме... Дали ке повозрастните потешко од регулирањето на шекерот? Да, потешко затоа што ке нивне или тие склеротични... Така, метаболизмот... Затоа внесување, затоа замената, доколку не е соодветна терапијата и има изразени, нели, како што кажа, хипергликеми дури до 30 милимоли на литар, значи мора да се промени терапијата и најдобро е да се премине на инсулинска терапија. Малку повозрастните потешко го прифаќаат инсулинот и неговото нели внесување со боцкањето со пенкалата, а сепак инсулинот е најдобриот третман, мислам значи, најдобриот препар, да, затоа што во тој случај нели имаме сега директно внесување на екзоген инсулин со кој што ќе биде регулиран метаболизмот. Сега за сега кај нас има инсулински пенкала на многу се подобри инсулинските пумпи. Сега не знам тоа во Центарот за диабети, клиника за ендокринологија, колку е во Македонија сето тоа застапено, затоа што со таа инсулинска пумпа, сега може би кај ова пациентка и заради возраста, ама општо за помладите пациенти, со инсулинската пумпа можноста да се регулира со потреба, значи спрема оброкот кој што се внесува, измерениот чекер, пак да се, измерената глукоза, да се одреди и дозира толку единици колку што е потребно. Меѓутоа, еве, и гледачот се јави. Так. Ситуација, тука мислам дека се најдобро би било инсулин. Така. Меѓутоа, предпоставам дека сите оние кои што веќе имаат проблем со диабетесот знаат дека треба да имате посебен режим на исхрана. Да. Тоа е многу важно, значи да потенцираме дека треба на вистина да внимаваат на исхраната, треба да внимаваат што внесуваат, колку внесуваат, се со цел нели да може тоа да се избалансира и да се доведе во ред. Доктор Оливера, кога се одредува таблетарна терапија за овој тип за кој што говориме тип 2, нели? Можно ли е после извесен период кога ќе се стави во нормала шекерот да се прекине терапијата? Постои таков начин или мора да се пијат таблетите исто како што ќе се прима инсулинот кај тип 1? Па вака, кај тип 2 многу е битна исхраната. И ако пациентот внимава на исхраната, ако ја намали телесната тежина, ако го регулира внесот на јаглени хидрати на масти да е помала, внесот на протеини поголем, ако значи таа диета биде како со физичка активност, со постојана со регулирање следење на телесната тежина, во тој случај може да не се користат оралните антидиабетици, затоа што кај посебно кај рековме кај оној тип кај што имаме нарушена толеранција кон глукоза, каде што се дава обично нели метформинот заради баш искористување на глукозата во клетките, ако пациентот ослабне, ако има телесна, ако има физичка активност постојана и внимава на исхраната, во тој случај може да дојде до насимнување на телесната тежина, повеќе да не постои таа резистентност на мембранските рецептори кон инсулин и да биде пациентот без внес на таблети. Так. Бидејќи кажавме дека е трето место е диабетесот по според статистичките податоци по канцерот и кардиоваскуларните болести. Доколку не се открие навреме, доколку, како што кажавме, нема симптоми или аси постои, какви се компликации, што се може да предизвика? Обично се вели дека е делува на кардиоваскуларните заболувања. Што се може да направи? Значи, какви се проблеми во нашиот организам? Па проблеми на многу органи затоа што нели ги доведува до микро и макроваскуларни промени, значи на крвните садови. Првин на компликациите се акутни, хронични. Се акутните се оние кај се тие се
поизразени и тука мора веднаш да се интервенира, како што е една хипергликемија, висока концентрација на глукоза, потоа хипогликемија, многу ниска, една кетоацидоза, а хроничните компликации, во кои што спаѓаат и кардиоваскуларните нели, болести, тие се јавуваат нели, после подолг временски период, како од постојањето на диабетот. Тука ќе ги спомнеме, еве први да почнеме со кардиоваскуларните болести, значи многу често се тие компликација од диабетес, нерегулиран диабетес мелитус. Тоа е една хипертензија која што првен може да биде лабилна, која што сменува, а после тоа да премине во трајна, потоа коронарната болест, инфаркт на миокард, цереброваскуларниот инсулт, односно мозочниот удар и диабетисното стопало и гангрената која што настанува после тоа. Диабетесната ретинопатија. Значи видот се оштетуваат капиларите на мрежницата и тоа може да доведе до сериозно дури оштетување на видот. Потоа кај старите, кај повозрасните пациенти имаме појава на диабетесна катаракта, глауком, диабетесната нефропатија, обично една од подоцните компликации. И на бубрезите. Да, дури и на бубрезите и тоа обострано. Оштетување кое што доколку нели не се навремено открие, а тоа се открива со едно со биохемиска исто из биохемиско лабораториско испитување на микроалбумините во урината, со кој што можеме да видиме да го видиме до кој степен оштетувањето на бубрезите ако дијагностицирањето е по доцна. Веќе сме при крај со емисијата, имаме само уште време да го заокружиме разговорот. Значи, еден совет како за крај од вас, дали е доволно? Еве, јас би ве прашала, па вие да ни одговорите. Ако еднаш во годината си провериме крвна слика, ако шикерот ни е во ред, дали тоа значи дека доволно е само еднаш во годината или пак што би значило? Значи, како ние да се превенираме, што да правиме, како да постапуваме во секојдневниот живот, освен што ќе треба да го провериме шикерот и нормално се друго, што ни препорачувате? Па прво и основно да се внимава на исхраната. Тоа е најбитно затоа што еве и сите терапии како и за луѓето кои што нема диабетес и како оние кои што се со диабетес мелитус, во секоја терапија диетата е основна. Така. Поголема физичка активност, сега не многу седење и редовни лабораториски контроли. Сега кај помладите луѓе и доволно еднаш до два пати во годината да се направи еден рутински до два пати преглед. Добро. А кај лица кои што веќе се наоѓаат во оној период рековме како превеќе, да, каде што можат многу после фактори 40-те. Да се исто има луѓе кои што пијат одредени лекови кои што говорат, може да го покажа тоа знаејќи дека еве лице кое што прима гликокортикоиди, знаејќи дека тие дека менуваат метаболизмот на јаглени хидрати кај нив и почесто ќе се препорача да се направат лабораториските испитувања. Така. Доктор Оливера, ви благодарам за денес, за вашето гостување. Се надевам беше пријатно и се надевам дека и гледачите се задоволни од сето она што ние го говоревме, а доставивме како информации нели за тие да ги чујат. Се надевам во некоја следно гостување со некоја друга тема, повторно ќе бидете дел од ваш термин. И јас ви благодарам многу за поканата и многу ми беше пријатно во вашата емисија. Така. Надевам дека ќе останува со работката со Евро Италија Хоспитал и се надевам дека повторно еве ќе се договориме за некоја наредно гостување. Тука ќе ве поздравам и јас, почитувани гледачи. Секако грижите се за вашето здравје. Останете во убаво расположение, а ние повторно се гледаме за 7 дена во исто време. Уште од сега ви ја најавам доктор Павлина Будич, која што е атлас специјалист. Ќе говориме за првиот вратен пршлен или атласот и сите оние проблеми кои што се поврзани кога станува збор за проблемите со рбетниот столб, тука се дископатијата, спондилозата и така натаму. Се надевам дека ќе бидеме интересни и дека ќе не следите и идната емисија. До тогаш ве оставам во убаво расположение. Секако и останете понатаму на нашата фреквенција.